Операцијата траеше, верувале или не, од 5 до 7 минути. Не почувствував никаква болка. Повеќе почувствував трепката од болката. Имаше толку лесна рака. Кога си се заврши, повика: «Господине, не си бе што гледате над главата». Јас реков: «Господине докторе, ја гледам вашата рака». Кога ми го симна првиот фластер, ја погледнав состојбата. Таму ми беа синовите. Се свртев, ја видов сестрата. Први неа ја прегрнав. Се раѓам на светов. Синовите ми притрчаа, зборуваат, не можам да им се нагледам, никако не можам. Еве и сега по 2 години ја земам првата шолја со кафе и си велам: «Ти благодарам Господе што ми овозможи да гледам». Па му благодарам на Господа што ве создал вас да му помагате на народот. Ова сакам да му го порачам секому кој е во можност, а постои помош од нивна страна да им помогнат на луѓето, не да ги отфрлат, туку да им помогнат, и од финансиска и од друга страна. Болниот на здравиот не може да му објасни. Кој не бил слеп не може да знае. Кој прогледал, тој се родил. Јас денес носам заштитни очила. Не можам да се нагледам на убавината. Ми беше критично кога прогледав. Како ќе дојдам дома? Како ќе го видам своето семејство? Како ќе ги видам своите внучиња? Но и денес има се уште болка од радост. И повторно, на сите им препорачувам да одат да погледаат. Тоа е современа установа. Не е како негде. Јас имам лузна на себе која ме повреди. Им благодарам. Али има и данас бола, например, по стране од радост. И опет препоручувам свакоме да оде, да оде само да погледа. Ту е современа, например, овај установа. Ние ко негди поедини, ја имам ожолјак на себе кој ме, например, возледио, ал фала им. Ето.